Летната сезона е во полнек. Туристичките центри се сѐ уште преполни со гости. Рестораните, кафулињата, плажите се најпосетени. Бројките на заболени не стагнираат, а мерките за заштита од КОВИД-19 делумно се почитуваат. Во Охрид бројките на дневно ниво се едноцифрени, додека во Струга секојдневно има двоцифрена бројка на ново заболени. Според Центарот за јавно здравје, заразените најчесто потекнуваат од фамилиарни кластери, заболуваат на семејни прослави кои и покрај забраните се организираат, а најзабележливи се низ Струшко. Повеќето се од семејни кластери кои што ги имаме под контрола, на кои што се направени анкети и нивните контакти се држат под контрола, се во изолација. Значи, ситуацијата е сложена сѐ уште, значи не можеме да кажеме дека е сѐ под контрола и дека можеме да кажеме дека можеме да се опуштиме. Не, напротив, ситуацијата е таква да бара и натаму одговорност, да бара посветеност, бара посебно примена и практикување на оние мерки кои што се за заштита од ширењето на ковид и од секој поединец. Значи, не е без оглед на возраста, дали е стар, дали е млад, сите треба да бидеме одговорни, совесни и да ги почитуваме мерките. Најголема гужва, особено денски периодов, сепак има на плажите. Таму ретко кој носи маска. Од Центарот за јавно здравје велат, во такви ситуации најважна е дистанцата и во вода и на копно. Дистанца и дезинфицирање на тие лежалки, на просторот каде што се седи, дистанца од најмалку 2 метра меѓу луѓето и што помало време на контакт. Комуницирање што помало време, значи не повеќе од 5 минути. Тоа е отворен простор секако, но ризичното однесување и на отворен простор дава можност да дојде до ширење на заразата. Ако вие не почитувате дистанца, ако седите без маска и разговарате на 1 метар раздалеченост или помалку, тогаш навистина постои ризик да се пренесе заразата и тоа да се мултиплицира понатака и на поголем број случаи. Секако дека ризично однесување, без оглед дали е отворен, затворен простор, е ризично однесување и тоа треба да се избегнува. Од полицијата информираат дека секојдневно се казнува за неносење маска, па така во последното деноноќие на територијата која ја покрива Секторот за внатрешни работи од Охрид испишани се 64 казни, во Охрид 25, Струга 16, Кичево 19 и Дебар 4.